Ако уште немаш најдено летен парфем, еве ти уште четири препораки за да мирише свежо и пресно ова лето. Под број еден го имаме Fragrance World Champion Goat. Ова парфемче е окей дуп на YSL Myself серијата. Лимонче, свежо, пресно, трае негде 5 до 6 часа на кожа, има солена проекција првиот сат време. Мене ми брка многу работа, дизајнот ми е малце премногу, али, значи, кул. Одеме. Kawas Tropical. Омилен JPG ми е мене Paradise Garden, така да овој, бидејќи не можев да си го дозволам Jean Paul, си го земав Tropical, мириса многу слично, али му фали па таа свежина, ова е многу поблаг од Paradise Garden, со кокос, мислам дека има малце некои цветни акорди. Ми мириса така на многу блага пина колада ми мириса и ме потсеќа на плажа, на одмор, трае над 7 сати на кожа, одлична проекција има, пробајте го. Имаме Acqua di Gio Eau de Parfum Intense. Ово е нов пикап, бајаги време го меркав, премногу сум задоволен од него. Мириса машки, мириса како да си испаднат после шишење, напрскан, избањат. Има нешто во позадина на парфемот што го прави толку мажествен. Буквално можеш вој да го носиш и casual, а исто така и дотаран со кошулче, баш динамичен и убав парфем. Последниот, Afna 9 PM Night Out. Овој ми е моментално од сите вие што ви ги покажав, може да кажем еден од помилените, бидејќи има над 7 сати долготрајност на кожа. Корне, значи, проекцијата му е ненормална. Мене ми има многу интересен профил на мирис и многу уникатен, бидејќи не е клон или дуп на никој. Можеш вој комотно од текот на целата година да го носиш и да биде signature scent. Мене ме потсеќа на една цитрусна бомба и у позадина има некоја ситна блажина што го прави многу полесен за носење и навечер, отколку само денски. Денеска имав уште четири летни парфеми, пишете во коментар кој моментално највише го носите летоска.